Министерството за здравство информира дека во последните 24 часа се направени 974 тестирања, а регистрирани се 101 нов случај на COVID-19, во Скопје 59, во Куманово 12, во Штип 7, во Струга 6, во Тетово 5, во Кочани и Гостивар по тројца, Пробиштип 2, во Велес, Охрид, Прилеп и Кавадарци по 1 нов случај. Денес Институтот за јавно здравје бележи 10 оздравени пациенти. Оздравените се од Тетово 8 и од Велес 2. Изминатото денонокие бележи и 4 смртни случаи. На клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби почина 84-годишен пациент од Прилеп, хоспитализирана на 17 мај. Во градската општа болница 8 септември почина пациент од Тетово на 75 години, примен на 24 мај, пациент од Куманово на 71 година, примен на 26 мај и пациент од Скопје на 58 години, примен на 30 мај. Вкупната бројка на COVID-диагностицирани пациенти во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 2492. Бројката на оздравени пациенти е 1605, на починати е 145, а во моментов бројот на активни случаи во земјата изнесува 742. Од вкупниот број направени тестови во изминатото денонокие, 132 теста се во рамките на скринингот во Градинки преку центрите за јавно здравје Штип, Прилеп, Битола и Скопје. Потврдени се два позитивни случаи во Градинки во Штип.